Со задоволство денеска сакал да ја информирам, би сакал да информирам јавноста дека експресниот пат од Градско до Прилеп се гради. Обстојуваме на најавите и на нашите ветувања дека овој пат мора да биде реалност. Мораме да имаме подобра патна инфраструктура и подобра патна врска од Градско кон Прилеп. Оваа влада покажа истрајност, покажа решителност да ги изгради и најтешките инфраструктурни проекти во државата. Експресниот пат Градско-Прилеп е приоритет не само за владата. Тој има преголемо економско значење за сите граѓани од Градско, Росоман, Прилеп, Битола и целиот Пелагониски регион. Токму заради огромната потреба за брз и модерен, безбеден патен правец, останавме цврсто на нашите приоритети и определби да го изградиме овој експресен пат. Денеска се наоѓаме на првата делница Градско-Дреново, од каде започнуваат засилените градежни работи за доизградба на овој патен правец. Предходно на оваа делница, заради слабата работа на изведувачот и неможност да одговори на рокот за изградба, договорот беше раскинат. Тоа беше единственото рационално решение за да го продолжиме да го градиме овој експресен пат. Тоа што е најважно, во соработка со јавното предпријатие за државни патишта, за кратко време успеавме да ги надминеме сите настанати проблеми со изведувачите и да склучиме нов договор со новиот изведувач, компанијата Штрабак. Благодарност до изведувачот за решителноста и професионалниот однос и очекувам во рамки на дадениот рок, дури и пред самиот крајен рок, да биде завршен овој експресен пат. Вредноста на целата инвестиција е 24,7 милиони евра, средства обезбедени во 85% од ИПА фондовите. До сега вкупната изградба на патот е со 34,4%, што значи дека новиот изведувач има обврска да ги доизгради останатите 65%. Крајниот рок е месец јули 23 година, но моите очекувања се дека тој рок може да биде и порано и целиот објект да биде, и целиот автопат, односно експресен пат, да биде завршен пред самиот рок. Друга работа што сакам да потенцираме, втората фаза, односно делницата од Дреново до Фариш. Знаете дека и овде изведувачот го напушти градилиштето, зашто сега водиме спор пред меѓународните судови. Но тоа што е важно е дека и за оваа фаза веќе се избра нов изведувач, а тоа е компанијата Синохидро. Тие постепено ја активираат својата оператива и очекувам наскоро да започне и овде силна градежна активност во периодот кој што следи. Процесот на градежните работи за оваа втора фаза е 35%, а инвестицијата е 32 милиони евра. Очекуваме според договорот и на оваа делница да биде завршена во јуни 23 година, така што за две години од сега граѓаните ќе се возат по брз, модерен и безбеден експресен пат кон Прилеп. Во меѓувреме активно работиме на подготовка на документацијата и за третата делница од селото Беловодица до каменоломот Маврово и проширување за уште една лента во двата правци на потегот од мостот Ленишка река до влезот на Прилеп. Очекуваме до крајот на 21 година да распишеме јавен повик за изградба. Нашето присуство денес овде е доказ за сериозноста и за заложбата на оваа влада и сите институции за изградба на овој патен правец. Знаеме колку им е потребен на граѓаните заради побрза комуникација, заради поголема безбедност, заради економија и заради развој на Пелагонија и регионот. И заради тоа ве уверуваме дека работиме со сите сили и ги даваме сите напори овој патен правец да го финишираме и пред самиот рок. Експресниот пат е со должина од 15,5 километри. Предвидени се 5 виадукти, мостови, 4 надпатници, 4 подпатници и 2 клучки кај Градско и Росоман. Содржи 2 возни ленти од 3,5 метри, 2 ленти за засрнување од 2,5 метри и по 2 рабни ленти со вкупен патен профил од 12,4 метри. Веќе започнато да се работи и во моментот интензивно се извршуваат градежни активности на клучка и надвозник Градско. На втората делница од Дреново до Фариш, која е со должина од 10,2 километри и за кои се извоени 31,8 милиони евра средства од ЕБОР, започна да работи Синохидро.
Наскоро започнуваме и со рабилитација на патниот правец Фаришка Клисура Прилеп, превој Плетфар во должина од 19 километри и вредност од 5,6 милиони евра, со што значително ќе се подобри патна инфраструктура на коридор Д на паневропскиот транспортен коридор 10. Ние сите се радуваме за овај експресниот пат градско Прилеп што ќе се направи во наредните две години, ама пред се се радуваат граѓаните од Пелагонискиот регион. Пред се тоа се општина Прилеп, општина Битола, општина Ресен, Крушево и руралните општини од Пелагонискиот регион, затоа што со изградбата на овој експресен пат Пелагонискиот регион, граѓаните во Пелагонискиот регион, економијата ќе добијат најмногу. Јас мислам дека после изградбата на овој експресен пат, поинако ќе биде и економијата во Пелагонискиот регион, развојот воопшто, ќе се скрати време трајањето на пристигнување од Прилеп до Скопје, а особено безбедноста на граѓаните кои што ќе путуваат од овој регион.